Последните две години патува во светот промовирајќи го последниот филм „Мајки“. Бил на 30-тина фестивали, од Берлин до Торонто, од Сан Пауло до Истанбул. Имаше изложба на фотографии „Пет капки сон“ и во Амстердам и во неговиот Њу Йорк, Софија. Воредно предава на Филмскиот универзитет во Москва. Како гледа на „Пред дождот“, од речиси 20-годишна перспектива? Кога „Пред дождот“ тргна на поход по светот, играше во над 50 земји во редовна дистрибуција, во кино, на телевизија, се печатеа рецензии на филмот и покрај нив имаше мапа на Европа со заокружено каде е Македонија, на пример во Јапонија, со објаснување како се изговара зборот Македонија. За филмските искуства со и за Македонија, Манчевски резигнирано констатира. И покрај успесите на филмовите што ги работам, јас во Македонија останав аутсајдер. И среќен сум поради тоа, затоа што не се чувствувам дел од никаков културен естаблишмент. Не припаѓам на ниедна банда. Меѓутоа, денеска ми е отприлики исто толку тешко да најдам финансија за мојот следен филм во Македонија, колку што ми беше тешко пред 30 години кога дојдов тазе дипломиран од Америка и кога на клоци ме избрка од Македонија. Брич, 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 брич. Ја. Самото снимање за него истражување. Вели, моите филмови се од Македонија, а не за Македонија. Тоа се филмови за луѓе, а луѓето се секаде исти, било каде во светот. За меѓународните предизвици пред кои е исправена Македонија денес, Манчевски со коментар. Не е лесно да си мал, притоа и сиромашен, и мораш да бидеш многу мудар, многу вреден, многу паметен, многу чесен и кон себе и кон сите луѓе во таа мала земја, една педа земја, за во тие меѓународни предизвици да не го јадеш стапот. Го завршил новото сценарио за филм и пред него е фаза на доразработка. Размислува каде ќе го работи, најверојатно во Берлин, а подготвува и нова изложба на фотографии. Тогаш бев близу Вашингтон Сквер Вилидж, сега сум на источна страна. Многу убаво. Од Томпкинс Сквер Парк, еден блок.